Лото 7 на Државната лотарија на Македонија стигна до речиси 500.000 евра. Ваков предизвик за играчите на Лото 7 во Штип немало одамна, а на уплатните места интересот е зголемен. Играчите на Лото од Штип секогаш се добро информирани, но сепак ги прашавме дали знаете колку изнесува фондот за седумка на Лото и дека тие можат да ви донесат над 500.000 евра. Околу 30 милиона, ја мислам. Па мислам дека 30 милиона ли, така нешто. Над 30 милиона ли? Преку 500.000 евра е. Големиот предизвик играчите на Лото ги натера веќе да ги пополнат ливчињата со нивните седум среќни броеви, но веќе и да размислуваат што да направат со потенцијалните 500.000 евра. Играте ли Лото 7? Да, редовно. Ги уплативте ли вашите среќни броеви? Сега идам, имам четворка и сега да го уплатам ливчето. Играме, играме. Не, Лото 7 сега уплаќам. Лото 7 јас не играм, ама синовите ми играат. Дали играте Лото? Да. Дали ја веќе уплативте вашата комбинација? Уплатена е. Јас за мене ништо веќе. За децата, ако дојде таква работа. Ќе поделам на децата и на внуците, ако добијам. Е, тоа се размислува после тоа. Прво би го делила на децата, на внуци. Ќе кажам. Сигурно у нешто ќе се уложи, у некој стан или што било тоа. Прво ќе помогнам на децата што се болни, што родителите немаат пари да ги школуваат, а државата нема слух за тоа. Нека се погодат, после ќе размислуваме.